Pasport. Evet. Makedonka Kresteva. Krsteva. Ne može. Kako ne može? Makedonija može, Makedonka može, Krsteva može. Kresteva može, Makedonka ne može, katalove? Makedonka ne može, pa ja na 51 година родих детеве. Дете? Максимче, първо па мъжко да му го ядеш чопчето. Македонка не може. Знаеш що викат тия вашите приятели сърбите в нас? Стара кока, добра юха. Е, ти писува сърбинка, каталове. Не е македонка, сърбинка. Абе, що те люлюм я тебе? А? Ке се пишам, кашто е напишано в пашапорто. Там хубаво пишува. Македонка кръстева я така. Сум кръстена. Я с тебе зенско хендрокефало прекръстило. Е, како ќе се вика македонка прекръстева? Я с тебе прекръсти скопјанка, кирија. Каталаве? Скопјанка? Скопјанка. Само грецко кирија може вика македонка, Македонија на Греција. Ти на Република Скопје ти вика скопјанка. А може да се викам пелистерка? Може, може, може. А може да се викам хеба? Мо... А, еба не може. Еба не може. Ама зошто не може, па и хеба е минерална воичка. Еба е грецко богинка, кирија, каталаве? Абе, што те хебу му та дебелата кумашинска глава? Зашто ме сматраш ти мене? Скопјанка, кирија, скопјанка. Абе, ај, мансо тука, дај ваму пасапорт. Е, сполати. А, сполати и тебе и на твојата политика. И не заборавај. И да сум вардарка. Вардарка? Егејка. Егејка. Пиринка. Пиринка. Ја сум македонка. Скопјанка. На вас, греците, ако ви попушкаве човек, не скопјанка, не пелистерка, не хеба, еден ден и княз Милош ке се вика. Ајде.